Денес како функционер на ВМРО ДПМН сум заедно помеѓу жителите во општина Свети Николе во посета на неколку населени места. Бевме претходно во посета на населено место Трстеник на средба со тамошните жители и моментално се наоѓаме во населеното место Мустафино, каде што разговаравме за сите оние актуелни политики кои што ги интересираат граѓаните. Оно што можам да го кажам е тоа дека граѓаните се сеќаваат на оно што значи политика водена од сегашната опозиција, односно во времето кога биле на власт, и оно што значи политика во овој момент кога што сега практично го ја води ВМРО ДПМН. Луѓето се сеќаваат, односно земјоделците, односно кај што се наоѓа моментов, дека пред 2006 година и тутунарите молеа за дополнителни субвенции и земјоделците ја бараа на површина земјоделска која што сака да обработуваат. Се сеќаваат дека во минатото само 400 големо земјопоседници ја имаат цела земјоделска површина во Република Македонија, додека сега имаат повеќе од 10.000 земјоделци во Република Македонија кои што ја обработуваат и нормално екзистираат самите и своите и нормално и своите семејства. Можам да заклучам дека земјоделците сакаат да престане оваа ситуација која што се наоѓа Република Македонија, а тоа значи манипулации и уназадување на целата република. Земјоделците, граѓаните на Свети Николе сакаат да продолжат проектите и во делот на земјоделието, како што се новите проекти на агробизнис зоната Македонија, новите проекти и инвестиции во системите за наводнување, системите капка по капка, новите проекти од програмата на ВМРО ДПМН, а тоа е враќање од град во село, новите проекти во дополнителна поддршка за земјоделците во делот на субвенционирање, нови проекти во инфраструктурата, нови проекти во образованието, во социјалната заштита, во покачување на пензиите за пензионерите и се што значи она просперитетна Република Македонија. Затоа на 11 декември со едно масовно гласање и освојување на 63 пратеници во Републичкото собрание ќе бидат гарант дека Република Македонија со една власт која што ќе формира ВМРО ДПМН ќе значи просперитет на самата држава. Ставање крај на оваа криза која што практично овие две години има стагнација во секој еден дел, односно таа неизвестност има и негативни консеквенции во делот на земјоделието и во другите проекти.